во една анализа видов, во еден извештај видов дека Телеком ви е спонзор на партијата која што ве кандидира. Значи, ви имаат дадено пари, е сега тие нешто ќе дадат без пари вифи, ќе чини 0 денари, меѓутоа, граѓаните за возврат што ќе добијат? Фактот дека подземната улица не го принудивте Телеком да ја изгради како што беше обврзан со договорот кога ја доби градежната дозвола за изградбата на неговата зграда. Тоа ви беше предизборно ветување заради кое што граѓаните гласаа за вас, меѓутоа се поврзувате со тајкуните, се поврзувате со фирмите кои што го корумпираат ова општество. Знаеме дека Телеком исплати 107 милиони долари во Америка заради тоа што давал средства, меѓу другите и на кумашинот ваш, на господинот Бучкевски, за невлегување на нов оператор во Република Македонија. По истите принципи сега не ги принудувате да ја изгради подземната улица, затоа што ви е спонзор за некаков проект за вифи. Наплатете ги парите што се должни да ги платат, да ги изведат работите што се обврзани, а ние, граѓаните, со плаќање на данок на имот, ќе си финансираме за вифито да си го купиме чесно. Не некој да ни подарува нешто. Тоа е само глумење. Ќе ни подарат вифи, а всушност не изградиле подземна улица која што беа обврзани. Со такво ветување добивте на изборите.